Метлата на Заев нема да може да игра во дворот на Ахмети. Премиерот нема да кажувал дали и кој треба да биде сметен во владата. Ова е позицијата на албанскиот коалиционен партнер, пренесена вчера преку министерот за животна средина Садула Дураку за еден од медиумите на албански јазик. Ние како ДУИ сме коалициски партнери со СДСМ и ние не сме во заеднички чадар со СДСМ. Имаме наше раководство и лидер на партијата, Али Ахмети. Тој заедно со Централното председателство и Генералното председателство одлучува за собствениот кадар. Никогаш ДУИ не дозволил некој да се меша во внатрешните работи на ДУИ, но и коректно дека ние не сме се мешале во другите партии. Истата порака стигне и од министерот за економија Бектеши, за чија вработена сестра антикорупцијска ја чешлаше процедурата. И сега што? Пораката која Заев пред вториот круг тврдеше дека ја примил од разочараниот електорат, па на секој митинг ветуваше дека чистка ќе има веднаш, изгледа нема да може авторитетно да ја спроведа. Но, во моментот не е ниту достапен за коментар, оти премиерот решил да се одмори. Метлата по се изгледа не е приоритет за Заев. Ке одмора 4 дена, а потоа ќе се знае дали ќе дојде на ред. Каде ќе ги мине дановите од одморот, за сега не се открива. Во меѓувреме, за метлата на Заев објаснуваат градоначалниците. Например, Шилегов. Тој вели дека после инаугурацијата на Пендаровски, од понеделник ќе се размислувало. Да помине инаугурацијата и формално да бидат завршени изборите и ќе ги направиме сите потребни анализи, а потоа ќе бидат донесени сите соодветни политички одлуки. Во меѓувреме, спекулациите се дека реконструкцијата во владата, Ахмети и Заев ќе ја дискутираат дури на крајот на следната недела. Засега испразнето е само раководното место во Министерството за култура, и тоа заради личен избор и оставка на Асаф Адеми.